Како и да е, ке излезам надвор од мојот говор. Абстрактот се фокусира на битноста на руската инвазија врз Украина, идејата за европската поголема кохезија, проширување и така натаму, и како тоа влие врз нашиот регион. Секако тие се меѓусебно поврзани, значи агресијата на Русија потикна нов начин на размислување во Европа, посебно врска со проширувањето, кое што е секако политичко, геополитичко, но и технократски, како што и беше предходно во минатите декади. Потикна забрзана трансформација на Европската Унија во едно политичко тело, кое што е во суштина, а и треба биде, а помалку не само технократски субјект, туку нешто што барем така се чини, делуваше како еден елитен клуб на, за престиж, на место препознаена потребна форма за мобилизација на изначување во однос на адресирање на својата безбедност, сигурност и основни потреби. По овој краток вовед за секупниот геополитички контекст, да се приржам на абстрактот. Ке се воздржам од тие грандиозни наративи, па ке се фокусирам на обичаните луѓе, на обичните луѓе во Украина, и да ве повикам да ја замислите маката низ која што тие поминуваат, но не да се фокусирате само на тоа и смртта и деструкцијата, туку и обидот да се живе и да се креира во овој контекст. Пред неколку месеци добив покана од Украинското здружение на студенти на философија, да се појавам како клучен говорник на нивната редовна философска конференција, која што беше под назив Нови поколенија. Тоа е значи името на организацијата или здружението. Овие млади студенти философија се обидува да го прошират говорот многу пошироко од контекстот на војната. Се обидува да креират, да створат нешто убаво, интелектуално битно, нешто што е вон стандардните предикаменти. Затоа сакам сите да ги замислиме овие идеи вон само прославувањето на нивниот придонес, не само за сочувување на мирот, бидејќи тоа е далеко од нивната можност да можат да воспостават мир, ако сме искрени, но на чувањето на идејата за мир и за еден
плоден и успешен придонес за крај слава на Украина и украинците.